Проблемите со пролетната зелка се најчесто на терен затоа што има откуп и пласман на пролетната зелка. Ова е заклучокот на министерот за земјоделство Лјупчо Николовски по состанокот со струмичките земјоделци. Ги предупреди откупните центри да се има фер и коректен однос кон производителите, бидејќи ќе има чести контроли од инспекторатот. Сите откупувачи треба да знаат дека мора да работат согласно законските прописи, мора да ги исполнуваат сите услови, дека не смее да се прави било каква манипулација, ниту со самото носење на во откупните пунктови на земјоделските производи, со вагите, со белешките, со сите останати работи, ние ќе ги собереме сите информации, земјоделскиот инспекторат постојано ќе биде на терен, нас ни е битно земјоделците да бидат заштитени. Земјоделците се незадоволни од цените по кои се откупува зелката, а се жалат и на третманот од откупувачите. Се сомневаат во манипулација со цените, но и мерењето на продаденото производство. Се договоривме во наредните три дена од нас земјоделците да направиме една работна група, да истакнеме тројца луѓе, каде што ќе се дефинират конкретни чекори во наредниот период како да се излезе од ова без излезна ситуација. Откупот на пролетната зелка стартуваше со 30 денари за килограм, но набрзо цената почна да паѓа. Освен што е нестабилна, цената е веќе и преполовена и изнесува околу 15 денари за килограм.